Дури 60% од вработените во гостителството или 15.000 луѓе останале без работа за помалку од 1 месец. Во секторот продолжуваат секојдневно да се делат откази. Дури 80% од компаниите немаат пари за да им поделат плати на работниците.Оздруженијето на угостители велат дека со уредба на владата не работат воопшто. Прометот е нула, исто и приходите, а истовремено треба да одвојат пари за плати, кири, комунали, давачки и други трошоци. Помошта не била целосна. Економските мерки што ги предвиде владата не можеле да им помогнат и за нив немало воопшто да аплицираат. Многу е важно јавноста да знае дека сите мерки кои се моментално донесени и предложени, доколку ги користиме, ќе не остават во големи долгови после кризата, која не знаеме кога ќе заврши. Исто така, сакам да нагласам дека мерките не ги опфаќаат сите во угостителството и не е земено предвид дека ние не сме погоден сектор, туку со одлука затворен сектор. Се што ни е понудено во овој момент е во вид на заем од владата и тоа недоволен само за нето плата или кредити во и онака веќе задолжен сектор. Ова никој од нас нема да може да го издржи. Микро и малите бизниси кои бројат 80% од сите компании во земјава се први на удар на корона кризата, алармираат од нивното здружение. Немаат работа, па велат принудени се да отпуштаат вработени. Не се задоволни од вториот сет мерки на владата. Оние што земале субвенции за исплата на кадрот во минатото, сега не можеле да аплицираат за државна помош. Бараат 100% покривање на бруто платите на работниците за април, мај и јуни, со можност за продолжување до крајот на епидемијата. Предупредуваат дека ако владата остане глува за нивните барања, бројот на луѓе што ќе добијат отказ ќе биде драстично поголем. Има испуштено одредени број на работници со тоа што доколку во брзо време не се реагира од страна на владава и не ги добиеме меркиве што ги бараме, ние, не сакајки самите, ќе мораме да ставиме, кажавме, клjuč. Бараме помош во вид на неповратни средства од државата, бидејќи и било какви кредити за покривање на нашите трошоци, значи пропаѓање на нашите фирми. Иземање на условот недозволено користење на мерките за оние фирми кои користеле дел од субвенции од страна на владата, бидејќи тие субвенции денеска не се од полза за бизнисот. Ако се реализираат најцрните сценарија, десетици илјади работници ќе останат на улица, алармираат и од текстилните фабрики. Голем дел од нив веќе почнаа со делење откази. Европските пазари се затворени, порачки нема, производството трпи. Велат кредитите нема да им помогнат да застанат на нозе. Додека бизнисмените се жалат, за власта тоа не е драматично. Драстични отпуштање на работници немало, уверуваше техничкиот премиер Спасовски.